Рубин најдоскиот прилеп вели дека од 2003 година се бори против судството. Вели дека досега никој не закажал судски процес, а неговиот предмет бил во Прилепскиот суд, се нашол пред Врховниот суд, а денес требаше да започне во Битолскиот основен суд. Со докази и факти дека никако не застануваа нивните службени лица против нивните колеги. Еве денеска првпат ми се овозможи по судски пат да излезам пред основен суд во Битола, за да ги изнесам доказите пред судо. А иначе пред тоа само се оформуваја предмети и се назначуваја суди, а судење немаше никакво до ден денеш. Тој вели дека се чувствува обесправено затоа што никој адвокат не сакал да го застапува. Ни еден адвокат не сака да застани против тие обвинети лица. Секаде бев и по телефонски разговор и лично сум бил. Никој не сака да застане против тие лица. Само од Прилеп или од Битола? И Прилеп, и Битола, и од Скопје, Вртев, по именик од адвокатска комора, никој не сака. Денеска сум многу благодарен дека овај ден ќе изазиме на маса да видиме кој е во право, право, кој е крив, тоа е. Бев откажен од сето, ама јас упорно еве, продолжувам да се борам до крај чудо. Најдоски влезе во судот, но за кратко излезе од таму. Сега внатре кога бев ми е кажано дека овој судски процес ќе се одложи прибидејќи немале обвинителен акт против обвинетите лица и се одложува. А јас добив покана за насуд за во судница 1. Ја не знам што е проблемот сега, значи пак се бега. Рубин Најдоски од Прилеп дојде со група граѓани кои го поддржуваат во, како што вели, неговата борба со докази пред судството.